Муслиманскиот свет е на прагот на уште еден Рамазан, месецот во кој се верува оти бил објавен Куранот или Светата книга на исламот. Ова е месец на единството, но од единството во исламската верска заедница нема ни е. Евидентен доказ за тоа е читањето на рамазанската порака од две места и од двајца представници на оваа верска заедница во земјава. Поглаварот на Ива за рејсот Хаджи Сулейман Ефенди Реджепи во рамазанската порака упатена од седиштето на заедницата рече оти овој месец е круна на сето тоа што може да се изрази преку постот, добри дела, добар однос и преку почит и љубов кон другите. Постејќи во текот на овој величенствен месец, ние ќе ја сфатиме подлабоко болката на гладните луѓе. Ќе ги почувствуваме маките на сиромашните, на бедните, на немоќните луѓе, браќа и сестри, вам и на вашите семејства, нека ви е хајрли и беричетен, благословени од месец Рамазан. На единство, хуманизам и подавање рака на сиромашните и изнемоштените, надвор од дворот на Скопското муфтивство, повика разрешениот муфтија од страна на ријасетот на Иваза, Ибрахим Шабани, чии приврзаници, и тој лично, мисли е се уште легитимен муфтија, зашто ново назначениот од страна на поглаварот на Иваза, Реджеп Јусуфи, според нив бил нелегитимен. Месецот Рамазан е месец на рахметот, месец на демонстрирање на единството и взаемното почитување. Во овој месец си зима смисла хуманизмот. Дали двете пораки за годинешниот Рамазан се во насока на посилно единство во иднина или е само демонстрација на длабокото нетрпение, останува да се види. Капката е прелеа упадот во Иваза од страна на сега веќе екс скопски муфтија Шабани и неговите приврзаници, откако реисот, иако повикан, не се извини за наводните пцости кон нивните жени и семејства на една свеченост посветена на куранските читања. Иваза беше за последната 12 дена, поглаварот обврските ги вршеше од медресата во Кондово, пошто со интервенција на извршители, така наречените пучисти, беа принудени да ја напуштат Иваза. Следуваше разрешување на Шабани и неговиот секретар, како и на генералниот секретар на Иваза.